На 25. септември во дворот на јавната општинска установа Библиотека Искра се одржа едукативна работилница на тема информацијска писменост, на која учествуваат деца и млади на возраст од 13 до 16 години. Целта на едукативната програма, реализирана преку работилница, е креирање и реализација на едукативни содржини за да се зголеми информираноста, знаењето и вештините кај корисниците да бараат, лоцираат и да користат информации како и успешно да преработуваат во различни бази на податоци, да ја познаваат достапноста на сите ресурси со кои располага библиотеката, каталози, библиотечно-информацијски системи, КОБИС, МК, информацијски системи за истражувачка дејност во земјава и во регионот, ЕКРИС, достапните библиотечни услуги со што истовремено се реализира заштита на движното културно наследство и се зголемуваат знаењата и индивидуалниот развој на корисникот. Јавната општинска установа Библиотека Искра Кочани како институција со основна дејност во културата, водена според главните стратешки насоки и клучни иницијативи, наведени според меѓународната организација на библиотеки и асоцијации, овозможување на слободниот пристап до информации без оглед на медиумот и границите, а исто така познавајќи ги насоките и на Лионската декларација за пристап до информации и развој, планирајќи и реализирајќи програми за развивање на информацијска писменост кај своите корисници, ќе води до неизбежни промени на библиотеката да прерасне во активен центар за подршка на развој на знаењето, центар на заедницата и социјален инкубатор. Реализатор на активноста беше виш библиотекар Магдалена Кочевска-Салтирова. Покрај работилницата на сите учесници кои дадоа придонес за оваа програма, од библиотеката Искра им подарија книги «Најубава мисла и порака» и «Мојата прва книга», спроведени преку онлайн конкурсот на јавната општинска установа Библиотека Искра.